Hello. Добар ден. My name is Don Miller again. Еве ме повторно и моето име е Доналд Милер. We're talking about building a strong foundation. Зборуваме за градење на добра основа. Not for the house you're in, but for the house that you are. Не за куќата во која што живеете, него во куќата која сте вие. Now in our last meeting we described what a disease is. Во нашето претходно предавање зборевме што е тоа болест. This is the best definition you will ever see. Ова е најдобрата дефиниција која што можете да ја имате. Болест е обид на телото да се ослободи од организмите и од последицата кои се резултат на кршење на законот на здравјето. Now some of you may be pilots. Можеби некои од вас се пилоти. I'm a pilot. Јас сум пилот. When I was in pilot training, кога бев на обука за пилот, my instructor talked about going into a spin. Мојот инструктор ми велеше да влезем во вртлок. When you go into a spin, pretty much you're going to be dead. Ако влезете во тој вртеж, сигурно е дека може да бидете мртви. But most spins are not caused by a malfunction of the airplane. Сите тие вртежи не се случуваат од грешка некоја која што се случуваат во авионот. They're caused by a mistake by the pilot. Тие се у суштина грешка на самиот пилот. And when you make that mistake, your plane starts to fall. И кога ќе направите таа грешка, вашиот авион почнува да паѓа. And if you aren't have control of your mind, И ако сте присебни над својот ум, you will burn it in. Вие ќе се излечете. Here's what my instructor taught me. Еве што мојот инструктор ме учеше. If you ever find yourself in a spin, ако некогаш ти се случи да се најдеш во вртежот, let go. пушти. Take your feet off this thing. Тргни ги вашите нозе од таа работа. Take your feet off the pedals. И тргни ги значи стапалата и рацете од педалите. And just sit there. И само седи. The plane will fly itself out of the problem. Авионот самиот ќе излезе од овој проблем. It's the same with the disease. Истото се случува и со болест. You get a disease because you're doing something wrong. Ја добивате болест затоа што правите нешто погрешно. Quit doing it. Откажете со тоа правење. Now, I don't know who I'm talking to out there. Јас не знам на кого му зборувам таму. But here's what I have learned over the years. Али еве нешто што сум го научил со години. People think that when you get old, you're supposed to get diseases. Луѓето мислат дека кога ќе остареат дека треба да бидат болни. We call it entering the cancer age. Вела дека влегуваме во годините на ракот. We call it entering the heart disease age. Влегуваме во годините кога добиваме срцеви болести. I want you to remember something. Али сакам да ве замолам да нешто запамтите. Old age is not a disease. Староста не е болест. Old age is a result of years and years of living. Староста е у суштина години на живење. Disease is a result of years and years of living wrong. Болеста е живење од година во нешто погрешно. Now maybe we have some young people out there. Можеби во аудиенцијата имаме и млади луѓе. You need to learn one simple fact. Али треба да научите еден едноставен факт. It doesn't take long to live a lifetime. Не зема толку долго за да живеете живот. And we need to make the most of what we have. Ние треба да направиме најмногу од она што го имаме. Now if I asked you a question, I could hear your answer. Ако ми поставите прашање, јас ќе го чувам и одговорот. My question would be, is lifespan the most important thing? Моje прашање е дали животот е нешто што треба да го посакуваме најмногу. And I'd hear everyone say, yes, it's very important. Да, сите вие ќе се сложите, тоа е многу важно. Now, if you see this picture right here, Али ја гледате оваа слика од тука. she's not a teenager, Таа не е тинејџер, but she has quality of life. али таа има еден квалитетен живот. But lifespan is not the most important thing. Али животниот век не е нешто што е најважно. You can have plenty of quantity, Вие можете да имате една
изобилствена количина, which this lady has, како што и ова госпоѓа ја има, but she's missing the quality. али тај го пропушта квалитетот. Now, every country I go to, I do something special. А во секоја земја каде што одам, јас правам нешто посебно. I look at the life expectancy of the country I am in. Го гледам животниот век во државата во која што сум. So for Macedonia, Така да за Македонија, I've been look, and it's hard to find it sometimes. гледајќи некојаш е потешко да се пронајде, The lifespan, the average lifespan of a man, животниот век на мажите 75.69 years. 75 години запирка 69. The average lifespan of a woman, Животниот век на жените 78 years. 78 години. Now, notice this is the springtime of the life these people are in. Погледнете, овде е пролетна слика и животот во кој што се наоѓаме. But now, that's not the most important number. Али не е најважен бројот. The most important number is a healthy lifespan. Она што е најважно е здрав животен век. How long do we live before we start getting these diseases? Колку долго ќе живееме пред да почнеме да ги доживуваме овие болести? Here in Macedonia, Тука во Македонија, whereas your lifespan for men 75.69, каде што животниот век на мажите е 75,69, healthy lifespan 65.1. Здрав животен век е 65 години запирка 1. What does that mean? Што тоа значи? That means for 10.59 years, Тоа значи дека 10,59 години, they're suffering from at least one chronic disease. Секој еден ќе има некоја хронична болест. Normally more than that. Некојаш и повеќе од тоа. The average is 3. Просекот е 3. Diabetes and heart disease and high blood pressure is 3 of those. Значи диабетис, висок крвен притисок или All right, women, average Jen. lifespan 78 years. Животниот век е 78 години. Healthy life expectancy Очекуван животен век 67.3 years, 67,3 години. which means for 10.7 years, Што значи да 10,7 години they are wrestling with a chronic disease. се борат со хронични болести. We don't have to go through that. Ние не мора да поминуваме низ ова. Back in my country, America, Да се вратам во мојата земја Америка. everyone my age is told to take an aspirin every day. Сите кои што се на моја возраст им велат да земат по еден аспирин секој ден. Why? Зошто? Well, because I'm supposed to have heart disease. Затоа што се претпоставува дека треба да имам срцеви болести. I'm 75 years old. Али ја имам 75 години. And everyone 75 has heart disease. И сите кои што имаат 75 години имаат проблем со срцето. Or they're going to get it pretty soon. Или ќе го имаат наскоро. Their arteries are filled with plaques. Нивните артерии се исполнети со наслаги. Blood pressure's high. Висок крвен притисок. They're overweight. Тие се дебели. A recipe for heart disease. И тоа е рецепт за срцеви заболувања. So they have them take an aspirin. И затоа им велат земете аспирин. Why do they have them do that? Зошто би го правеле тоа? They say, well, it thins the blood. Затоа што ја разречува крвта. Water thins the blood. Водата е таа што ја разречува крвта. Aspirin poisons the ability to form a clot. Аспиринот е оној кој што не дозволува да се направи угрошок. And that's what they worry about if they're my age. И тоа е она зашто тие се грижат за во моите години што може да се случи. They form a clot down here in the legs. Каде може да се случи значи изгручување во моите нозе. It goes up into the heart. И тоа може да дојде до моето срце. Maybe into the pulmonary vein. Може би во пулмонарната вена. And you're dead. И вие сте мртви. So they take the aspirin to keep from forming clot. Затоа велат земете аспирин за да не може да дојде до згручување. But now they're more likely to bleed too much. Али затоа постои опасност да можете да премногу крварите. They cut themselves. Кога ќе се пресечете, Bleeding doesn't stop because you poisoned your ability to do this.
кога ќе се пресечете, вие сте направиле така да не може да се сопре крварењето затоа што сте го внеле аспиринот. The winter of our lives. Зимата во нашиот живот. All right, I'm well into the winter of my life. Јас сум веќе во зимниот период од мојот живот. But I love every day of my life. Али го сакам секој еден ден во мојот живот. I exercise. Јас вежбам. I eat right. Се хранам исправно. I travel the world. Патувам по светот. Yeah, I may look old as dirt. И ја може би изгледам толку стар, but I feel wonderful. али се осеќам прекрасно. I do push-ups every morning. Секој утро правам склекови. Last time I did push-ups, I did 1,200 push-ups. Последен пат направив 1200 склекови. 75? Yeah, 75 years old. На 75 години? Да, на 75 години. Old age is not a disease. Староста не е болест. I live in the state of Kentucky back in America. Јас живеам во државата Кентаки. And there's a lot of Amish people in my community. И во мојата заедница има многу амиши. Well, last summer, one of the Amish men got COVID. Последното лето, еден од амишите се разболе од COVID. Serious case. Многу сериозен случај. They took him to the hospital in the county where I live. Го одведоа во болница каде што живееме. The doctors looked at him, examined him. Докторите го погледаа и го испитуваа. Say, this is too serious for us. Тие рекоа, ова е премногу озбилно за нас. We're going to have to evacuate you to another hospital up north. Ние треба да го префрлиме на север во една друга болница. Now you have to understand the mind of an Amish person. Али вие сега можете да дали може да го разберете еден ум на еден амиш. He says, I'll die in my own bed. Тој вели, јас ќе умрам во својот кревет. Sorry for the Russian. Се извинувам за рускиот јазик. So he went home. И тој се замина дома. Well, a lady that I know, she knows his family. Госпоѓата што ја знам, го познава ова семејство. So she gives me a call. И таа така ми се обрати по телефон, ми се јави. What can I do to help this man? Што можам да направам за да му помогнем на овој човек? On the phone. Преку телефонот. This one right here. Еве го тука. I told her step by step what needed to be done for this man. Јас си кажав чекор по чекор тоа што треба да се направи за овој човек. This is sort of a picture of it. Еве ја сликата тука. It's called fomentations to the chest. Тоа се вика притисок, препирка на градите. So, I told her. Јас си кажав. She went to the man's house. Таа замина во куќата на овој човек. And she told his daughter how to do it. И таа и објасни на неговата ќерка што треба да направи. So I tell her. Јас си кажав нејзе. She tells her. Таа и кажа на ќерката. And she goes in and gives her father the treatments. И таа отиде и го третираше незиниот татко, се грижеше за него. Simple treatments. Едноставни третмани. The next day he was up. И следниот ден веќе беше на нозе. A week later he's back out working in the fields again. И за 7 дена тој веќе беше во полето и работеше. Health can be very simple. Здравјето може да биде толку едноставно. Now I like to work with wood. Јас уживам да работам со дрво. This is a table saw. Ова е циркуларна машина. Very powerful. Многу моќно. And I was cutting a piece of wood one day. И еден ден сечев едно парче дрво. And this is what this fella's doing. И тоа е она што ова момче го прави. He's pushing the wood through. Го турка ова дрво кон циркуларот. While I was doing this, my hand slipped. Додека ова го правев, моите раце се слизнаа. And I cut the tips of 2 fingers off. И ги отсеков врвовите на 2 мои прста. Right down to the bone. Скроз до коска. I looked for my fingers, I couldn't find them. Ги барав моите прсти, али не можев да ги најдам. Went down to our sanitarium. Отидов до санаториумот. A doctor sent someone to find my fingers. Доктор испрати некој за да ги побара моите прсти. They were completely gone. Тие исчезнале. So they cleaned my wounds. Така да тие ги исчистија моите рани. Wrapped my wounds up. Ги завиткаја. But a friend of mine gave me a little cup of green powder. Али еден мој пријател ми даде зелен прав. What was the green powder? Што е тој зелен прав?
It was powdered gavad's leaf, А тоа е пудра од гавез. which is a wonderful cell growth proliferator. А тоа е нешто што дозволува да повторно се обновуваат нашите келии. Every night I'd mix some of that powder with water, Секоја вечер јас тој прав го мешав со вода. put it on my fingertips, Ги ставав на врвовите од моите прсти and took a finger off of a rubber glove and pulled it over that finger. и одсеков врвови од гумените ракавице и ставав на моите прсти. 3 weeks after the accident, Само 3 недели после овој настан, I was playing the guitar again. јас повторно можев да свирам на гитара. And these are the fingers you push the strings with. А тоа се прстите со кои што ги притискате жиците. No scars, Нема ожилок. completely healed, no pain. Потполно излечени и нема болка. 9 years ago, Само 9 години подоцна I'm going down a hill on a mountain bike, се спуштав низ една планина со велосипед had an accident. и имав несреќа. Okay? So I broke my right clavicle, Клучната коска ја скршив, first rib, првото ребро, second, второто, fifth, петото, seventh, седмото, ninth, деветото and multiple fractions of my pelvis. и повеќе кршеници на карличната коска. Now, if any of you have ever had a broken rib, Ако некој од вас имал скршено ребро, you know that's painful. вие знаете колку е тоа болно. I've had 6 broken ribs. Јас имав 6 скршени ребра. But 1 month after the accident, Али само 1 месец после овој настан, my ribs were completely healed. моите ребра се потполно излечени. Used the same herb. Ја користев истата билка. If I don't have that herb, А ако ја немам таа билка, or if you don't, или вие ако ја немате, there's another one growing out in your yard right now. не мора да идете многу далеко од вашиот двор. That's a fantastic herb. Ова е една фантастична билка, боквица. You got the broadleaf ones, Имате широки листја you got the narrow-leafed и ones. имате тесни лисија. They do the same thing. Истата функција ја обавуваат. 3 months after the accident, Само 3 месеци после настанот I climbed to the top of Mount Fuji in Japan. се искачив на врвот на планината Фуджи. It's amazing what nature can do. Е фасцинантно што природата може да направи. Had a patient, Имав еден пациент, huge diabetic ulcer. еден голем диабетик улцер. The treatment of choice, Третменот кој што треба да се избери, cut the leg off. лекарите велат да се сече ногата. We tried many things to prevent that, Ние се обидовме многу работи само да го спречиме тоа. but we finally found something that worked. И конечно најдовме нешто што може да работи. You might have it for lunch today. Може би денеска кога го имате за ручек. Зелка. И кромит. Yeah, that was what we put on her leg. Тоа е она што ние го ставивме на неговата нога. Cut them up, smashed them up, Исековме, ги стискавме, put them in a cloth and put it over the wound. го ставивме на крпа и го ставивме на рана. Now, we didn't fix it in a minute. Не го среди тоа за една минута. It took a few months. Имаше потреба од неколку месеци. But this is what her leg looked like when it was done. Али еве како изгледа ногата откако е сето тоа завршено. Very, very simple things. Многу едноставни работи. The food that you eat, Храната која што ја јадите. not only is it, if you're eating good food, Ако јадите добра храна, good for the inside е добра за внатре, and often good for the outside too. али многу често е добра и за надворешни работи. Here in your country, Тука во вашата земја. learn what herbs are available here. Научете кои се тие билки кои што ви се достапни. Wild herbs growing in the hills. Оние во дивината кога одите по ридовите. Haven't been genetically modified. Немојте да бидат генетски модифицирани. Learn how to use them.
Научете како да ги користите. If you do this, А ако го правите ова, you will have the best medications you can get. ви имате најдобра медикаменти кои што можете да ги поседувате. Happy hunting. Имајте среќен лов.